Тешки камиони натоварени со руда секојдневно минуваат низ селата Пагаруша, Вртекица и Габер на пат кон рудникот во близина. Жителите од општина Студеничани, каде се наоѓаат овие села, велат дека товарните возила зад себе оставаат прашина, бучава и дополнително го оштетуваат и онака дотраениот локален пат. Поради тоа, излегоа на мирен протест, барајќи надлежните да преземат мерки. Загрижени се дека патот е стар и во лоша состојба, а поради честото движење на тешките товарни возила, штетите секојдневно се зголемуваат. Ние нема да дозволиме да се поминува по овој пат со тешки теретни возила, од кои овој пат ги спојува три села, не е едно село, значи три села, и овдека се од трите села собрани луѓе. Пагаруша, Вртекица и Габер, Рамни Габер. При тоа што спаѓаме под општина Студеничани, сме разговарале на овој проблем, но не се превземаат никакви мерки. Бараме од институциите да превземаат мерки за да не ни го уништат и тој мизерен пат што ни е останат, што го користиме со години, сме го крпеле со пари од нашите деца. Но не само што патот е децениски стар, туку никој не го одржува, освен жителите кои со сопствени средства ги крпат дупките. Иако барањето за реконструкција и заштита на делницата од жителите е адресирано до општината, оттаму велат одговорноста е кај правниот субјект кој стопанисува со околниот рудник. Местното население бара веднаш пред отпочнување на експлоатација концесионерот да ги преземе овие обврски, а концесионерот бара одреден временски период да отпочне со експлоатација и потоа да пристапи кон одржување на патниот правец. Ние како општина веќе имаме изготвен проект за овој пат и се трудиме да обезбедиме средства за негова реализација, а паралелно со разговорите со концесионерот се трудиме да обезбедиме средства и од други извори. Пораката на жителите е јасна. Тие нема да се откажат од нивното барање по тој пат да не поминуваат тешки товарни возила. Доколку тоа не се реши, најавуваат и нови протести со поголеми блокади.